Беше тоа на 12. октомври 1941 година, кога во прилет бугарската полиција уапсила 900 граѓани како репресија поради нападот на прилепскиот партизански одред на бугарската полициска станица, на затворот и на телеграфско-телефонската мрежа претходниот ден. По малтретирањето биле издвоени членовите на Комунистичката партија на Југославија и префрлени во Битола, а потоа изведени пред суд. Беше тоа на 12. октомври 1962 година, кога е роден Бранко Црвенковски, македонски политичар, втор премиер и трет председател на Република Македонија. На 12. октомври 1993 година, Кралството Белгија ја призна Република Македонија. Беше тоа на 12. октомври 1993 година, кога Народна република Кина ја призна Република Македонија. Беше тоа на 12. октомври 1994 година, кога во селото Гиновци, во близина на Крива Паланка, започнала изградбата на железничката пруга Куманово-Белјаковци-Деве Бајер. Започнат како брзо решение против блокадата кон Србија и Грција, проектот не е завршен ни по 29 години. Беше тоа на 12. октомври 1995 година, кога на состанокот на постојаниот комитет на ОПСЕ во Виена, Република Македонија била примена во редовно членство. На 12. октомври 1999 година е прогласено раѓањето на 6 милиардитиот жител на планетата Земја. На 12. октомври 2018 година почина Катерина Трајкова Нурџиева, македонски национален деец, борец во Народно-ослободителната војна, секретар на Методија Андонов Ченто и внука на Гоце Делчев. Дедото на Катерина е брат на Султана, мајката на Гоце Делчев. Катерина Нурџиева со 12-та македонска бригада Гоце Делчев учествувала во борбите за ослободување на Македонија. По ослободувањето на Штип, Катерина работела како учител, а подоцна била префрлена во Генералниот штаб во Скопје. По некое време Катерина станала секретар на Методија Андонов Ченто по лична препорака на Павел Шатев. Катерина Нурџиева е почесен граѓанин на Делчево. Наградот му подарила книги за Гоце Делчев, неговата мајка и семејство и лични слики на Гоце Делчев, како и останати работи поврзани со македонскиот револуционер.